Добре дојдовте, ова е новото издание на Fair Play и ви благодарам за тоа што и овој пат сте со нас на телевизија Телма, а ние ви одбравме тема која што е логична и актуелна затоа што целата оваа седмица некако за нас минува во знакот на фудбалот. И тоа е оправдано, затоа што се уште живее нашиот сон за евентуален пласман на светско првенство кој што толку многу го посакуваме и деновиве се зборува на таа тема дали ќе имаме спортска среќа. Се надевам ќе се согласите и среќата на некој начин човек треба да ја заслужи. Дали ќе биде така после сите надпревари кои што ги одигравме достоинствено и успеавме да се носиме со сериозни фудбалски сили, ќе видиме на 18-ти кога ја имаме она, да речеме на некој начин клучна пречка, а тоа е надпреварот кој што ќе го одиграме на гостински терен во Велс. Нашите фудбалери секако ги имаат последните подготовки, а нашата цел денеска ќе биде да дознаеме каква навистина е атмосферата и дали длабоко веруваат дека имаат капацитет и дека ќе заслужат таа среќа за да направат значаен чекор и да го освоиме посакуваното второ место во нашата квалификацијска група. Двајца репрезентативци ќе бидат мои денешни гости, а кои се тие ќе да знаете за кратко. Останете со нас. Се приближува оној момент кој што особено љубителите на фудбалот чекаат да го видат и да го просведочат, а верувам најмногу оние кои што директно ќе бидат вклучени, затоа што селекторот на македонската фудбалска репрезентација, целиот стручен тим и секако фудбалерите веќе долго работат на таа мисија да се приближиме кон посакуваниот пласман на светско првенство. Велс ќе биде наша сериозна пречка, меѓутоа каква е таму атмосферата во таборот и како што реков дали искрено веруваме дека можеме да го направиме тоа, а ни треба победа, ќе да знаеме во следните минути. Секогаш е чест кога луѓето кои го носат националниот дрес на Македонија ни гостуваат во Fair Play без разлика од кои спортови се. Овој пат рековме најважната споредна работа во светот фудбалот, така што ќе им посакам добре дојде на моите двајца гости. Одиме прво по возраст, правило на возраста. Ѓоко Зајков е човекот кој што има веќе долго фудбалско искуство и игра на мојата, сега да кажеме нескромно, милена позиција во репрезентација. Ѓоко, добре дојде. Добро ве најдов. Да, нашата одбрана ќе зборуваме за тоа, многу работа имаше овој период. И тука е Тихомир Костадинов, дел од нашиот среден ред. Поделени улоги, така, некогаш малку понапред, некогаш поназад на теренот, но како и да е. Кај што треба. Таму каде што треба, се надевам добре дојде за Тихо. Треба. Да. Добро ве најдов. Дички, како сте, како се чувствувате и пред да се вклучат камерите веднаш прашав, дали има голем притисок, затоа што некако се е вперено кон тие минути што треба да ги одиграме во Велс и сега сите за тоа ви зборуваат, вие самите веројатно си имате пред се од себе си очекувања и како сега тоа изгледа неколку дена пред да дојде моментот? Еве, јас ќе почнам искрено, притисок огромен, сега посебен притисок за разлика од другите такмици, јас лично не чувствувам. Ја гледам утакмицава со Велс како и сите останати до сега што беа. А за тоа дали веруваме, најверојатно да, чим до тука стигнавме, значи дека сме верувале. Да. И нормално веруваме дека може да направиме пак некој историски успех и да отидеме на тоа светско првенство. Меѓутоа ќе не зависи све од нас. Тука уште малку затоа велам притисок, веројатно сте самите свесни, не може да биде поинаку, колку во голем дел од вашите кариери нештата ќе се променат ако отидеме таму и победиме. Сепак тој надпревар ќе биде под внимание на пошироката јавност, не само македонската, и ако таму постигнеме успех, верувам дека и вашата иднина во голема мера ќе се промени, така што некогаш си правите сценарија во главата што би било кога би било или? Па секако дека си правиме. Мислам, самото тоа што ако Македонија се пласира на светско првенство, тоа би било една историја, еден огромен успех. Веќе се пласиравме на едно европско, па мислам дека шлак на торта би било едно светско првенство. Да.
Цело време ни се случуваат некои сценарија на теренот и нонстоп е тоа за малку. Ајде, ќе почнам со надпреварот против Велс во Скопје. Јас бев на трибините секако и се случи гол на Барди, се случи на некој начин делириум во публиката и кога јас буквално веќе бев со јакна на себе да си заминам од стадион цела весела и на неколку секунди пред крај резултатот беше изедначен. Што се случи во таа мешаницата пред нашиот гол, може да се опише? Никако... Па, затоа е интересен фудбалот, ете, како и ние што ќе дадеме гол, така и они ќе искористат некоја деконцентрација на одбраната на нашата одбрана или и ќе примиме гол. Значи, и по мене само момент на деконцентрација. Нели, фудбал се игра до последна секунда. Поготоа ние одбранбените играчи мора да сме фокусирани, дур да свирне судијата, очите вперени во противник и во топка. Ама некако многу скапо го плаќаме, еве се уште тој еден погодок. Нели? Да. Па да, мислам секако на нас ни е многу ни е криво што така се случи. На крајот денот тоа е фудбал. Детали се упрашање. Таков стана спортот што, мислам, не само фудбал, било кој спорт, што детали одлучуваат и мала неконцентрација, мала грешка, исто они што го примеа гол, го примеа во 91-ва, деконцентрација, пас назад. Да, вистина и тие доцна грешка исто. Треба да се искористи, штета што оние искористија нашата грешка. Мислам дека бевме перфектни у одбрана на тој надпревар. И таа мала грешка ние искористија, штета. Тоа е може некогаш и фудбалска среќа што треба да се има, спортска среќа што треба да се има. Може би додатна мотивација дополнително за сега да се реванширате, имате прилика за тоа. Дали после тоа многу Ѓоко те мачат таквите ситуации затоа што играш одбрана? Па јас сум таков карактер, многу се јадам. Пример, после некоја изгубена утакмица или таква ситуација се дешава 2 дена дома ни зборам. Да, не се разговара со тебе, да. Разочаран сум, не дека сум нервозен, него размислувам нонстоп, анализирам зашто, како, што и тоа не е до негде добро. Најдобро е, нели, заврши утакмицата и со ладна глава да размислуваш и да идеш напред. Значи, се спремаш одма за следен предизвик. Што многу ако седиш во минатото, тоа те кочи, те тишти, не можеш да напредуваш или да размислуваш за следната утакмица. Добро, ама сепак има малку неспиење, малку нервоза, некако составен дел е. Составен дел. Со оглед на тоа што сега ќе ги финишираме овој циклус на квалификации, ако погледнете наназад, што ви беше најтешко? Кој надпревар ви беше најтешок од сите? Мене надпреварот со Белгија сега, 0-0. На гостински терен? На гостински терен, да. Да, се слагам јас исто. 90 минути се... Може еден од најтешките у кариера. Имам ни статистика. 78% посет на топка противникот имал и 25 удари кон нашиот гол. Меѓутоа не успеа да поентираат. Кога веќе зборуваме за надпреварот, уште малку за Ѓоко, најмногу задачи и работа имаше одбраната. Кој играч најмногу те измачи? Па најдобар играч поединец кај нив беше Доку на тој надпревар. Сега јас не идев директно во директен дуел со него, повише бековите ида, јас идев на дуплирање. И едноставно функционираше. Тоа како одбранбен играч го чувствуваш уште на почеток на утакмица. Кога ќе трне добро одбраната, јас барем одма имам некој чувство дека цела утакмица ќе биде супер. Добро ќе се покриете меѓусебно. Па кога функционираш како швајцарски саат што викаат, нели, се наместуваш на време, си помагаш све. Имав тоа чувство дека ќе заврши добро и нормално голманот како голманот си имаше своите светли моменти столе. Меѓутоа во тие ситуации не само двајца, понекогаш и тројца од вас бевте ангажирани само околу Доку. Само околу Доку, да, и тоа беше проблемот што ние не можевме да искочиме или од нашиот 16-тник, што би рекле, пошто ние стававме 3 играчи или 2 играчи на него и другите 2 на Белгија се фактички слободни. Да. И тоа трчавме, ама се боревме и се исплатеше. Знали да создава нервоза, понекогаш и комплекс, кога си на терен и едноставно
надмокни се противниците заради тоа што играат во топ 5 лиги, заради тоа што играат паралелно во, да речеме, премиер лига, па лига на шампиони, па останати надпревари во куп и други надпреварувања. По автоматизам, ако тој игра месечно не знам колку надпревари, веројатно вие играте половина од тоа. Прва работа. Дел од вас не играат фул минутажа и така натаму, да не набројуваме се, и сега доаѓаш на терен надмокене. Знае ли некого што буквално комплекс да создаде? Па, знае да создаде непријатност, секако, али и ние сме професионалци, па треба тоа да го издржиме. Мислам, тука многу значи исто и менталната подготовка, да си спремен дека тоа ќе се случи на надпреварот и да се знае како да се реагира на тоа. Мислам дека ние реагиравме добро, дека не се откажавме, на сите ни беше тешко, дека се бранивме практично со 11 души во 30 метри. Да, сите игравме одбрана. Миоски играше на 30 метри од нашиот гол, али тука нема тоа срамота, едноставно тие се светски играчи што имаат огромен квалитет и што го видовме тоа во живо уште повише се гледа, така да мислам дека направивме добра работа. Сега искрено ќе ми одговорите, не е целта да ја коментираме работата на селекторот, целта е вака на прва како вие размислувате. Со оглед на тоа што овој надпревар на некој начин ќе биде да се биде или не. Да сте вие на селекторска позиција, без разлика со каков ростер имаме, знаеме дека можеби немаме многу опазен напад, да речеме, во моментов. Меѓутоа, би оделена се или ништо, или сепак би оделена посигурната варијанта, што ние мораме да ја практикуваме, нема сакам, не сакам, со оглед на тоа што располагам. Значи, би оделили храбро да имате вие селекторска позиција? Да речем, малку похрабро од вообичаено, да отвориме играта, да ризикуваме многу повеќе, меѓутоа да се биде или не? Или трпеливо да чекаме шанс? Ја лично би идел како и до сега. Како до сега? Да, тоа што ми носело резултати, што е проверено, не би експериментирал нешто различно. Добро. Зашто функционирало? И со Белгија, и со Велс, пример, дома и нормално во одреден момент на надпреварот би отишол во ризик. Меѓутоа не би отишол од почеток, ја лично се. Да, за да не најде нешто пострашно, можеби? Па да, исто јас, али делам мислење исто. До сега тоа не функционирало, кога не функционирало, зашто да се менува, али секако дека би сакале да бидеме поопасни во напад, можеби од контранапад, во транзиција, можеби на тоа треба да поработиме, да бидеме поопасни кон противничкиот гол. Ја ќе се надоврзам, пример, ние со Белгија во гости сме се браниле све, меѓутоа тој истиот систем, ние на Белгија им создадовме многу поише шанси дома него ли они што ни создаде на нас. Со Велс исто игравме добро, значи тој истиот систем. Не мора да биде меродавност, нели, едната утакмица во Белгија дека со тој систем ние се браневме, дека ќе биде и со другиот противник. Тогаш се тие околности, тоа е еден посебен ден, посебен надпревар и се однесувате како што мора. А исто да не се заборави како што имаме ние притисок и Велс има дупол притисок, пошто и они имаат шанса. Да. А генерално се на позиција уште поголемиот фаворити. Притисок играат дома и викаат ние мора да добиеме за да и ние бидеме втори. Што почесто слушате каков тип на коментари? Да речеме, кога ќе постигнете погодок, без разлика што сте малку поназад на теренот, почесто слушате некој да ве фали во таква ситуација, по пример ќе ве сретне и Ѓоко честитки постигна погодок, или почесто е како можеше тој да те помине, да ти ја земе топката, па ти не успеа да го спречиш? Кои коментари почесто се? Па мешани коментари, искрено. Кога е добро, нормално, нели, честитаат сите. Кога е лошо, примерете со Велс, како бе, последна секунда, бе, толку не можевте, знаеш. И сега, ја лично не се објаснувам многу. Така е требало да биде и така се, што ќе се објаснувам со некој што нели во спортот не ни бил дел од спортот, тој што е дел од спортот ќе го разбере зашто тоа било така. Така да има мешани коментари секогаш. Да, исто, мешани коментари, али мислам, секој има право да коментира, да зборува, да даде свое мислење, дали е тоа исправно, дали е така или не. Едноставно многу е подруго кога си на терен и кога гледаш од страта. Еве јас искрено и некогаш кога сам се гледам од озгора, пример,
пример, сум играл утакмици, ја пуштам Потоа, наредниот ден. да? И јас сам си викам, бе, зашто како не го направив ова? Зашто не ја дадов таму? Самиот на себе, а се гледа. Различен е агол. Али на телевизија и на терен е исто. На теренот пулсот 180, тешка ситуација. На расудување е различно кога си уморен и кога не можеш да дишеш. Така да затоа и разбирам и луѓето што коментираат, мислам, кога ќе видат и коментираат некоја ситуација, пошто знам и јас самиот себе да си кажам нешто после некој натпред. Македонија или Велс? Време е за атрактивна фудбалска битка во која подобриот ќе освои втората позиција во групата Ј од квалификациите за светското фудбалско првенство. А нашите момците на Благојан Милевски, интензивно се подготвуваат за да израдуваат Македонија. Фудбалот е најважната споредна работа на светот, нели? Пајде да видиме дали е така и дали луѓето ќе навиваат за Македонија против Велс. Здраво. Здраво. Дали следите фудбал? Не. Па не баш. Не. Лаже. Следам. Не. За Македонија секогаш. Општо за фудбал. Уште со бицикл некој да најдеме. Тука е местото. Едно брзо праше. The golden chance. Со вторник играше или со Летонија или со Велс сега. Со Велс играат. Така со Велс треба. Кој од нашите фудбалери мислиш дека ќе постигне гол на таа утакмица? Енис Барди. Барди од Слободи. Барди. Јовски. Дали мислите дека ќе победи? Нормално. Имате омилен играч што е моментално игра за Македонија? Па не, сите си ги сакаме. Трајковски. Дефинитивно Барди. Немам, сите ми се така. Ќе гледате Македонија со Велс во вторник? Да, Да, на телевизија. ќе носам малиот. Не следите фудбал? Ни македонска репрезентација? Готово. По музика е паш. Ги пропуштиме све деца на урок. Идеме fair play со Јана. И мене ќе ми има 5 минути. Ја не сум Јана, ама сум Том. Дали следите фудбал? Не? Може да не следите фудбал, Добро, убав ден, момци. Значи во вторник навиваме за Македонија. Нормално да биваме со се од се срце. Сакам сега искрено малку и за вашата комуникација со селекторот. Ѓоко, да речеме, веројатно своите најсериозни шанси во репрезентацијата ги доби на искусни години, што очигледно и воопшто не се испостави како лоша одлука, напротив. А Тихо, ти си пример кој што имаше сериозни проблеми со повреди и веројатно тука голема е таа моги да речам кога селекторот повторно ќе ти даде доверба и покрај тоа што можеби не си бил во своите најдобри изданија одреден период. Како вие лично си ја гледате комуникацијата со селекторот? Па јас имам супер однос со селекторот и можам само да му се заблагодарам за тоа, за поддршката која ми ја даде кога бев повреден година и пол дена. Имаше комуникација тогаш како оди тоа, например? Па искрено ми се јавуваше можеби еден од ретките луѓе што ми се јавуваше секој месец да ме праша секој 3-4 недели да ме праша како ми е ситуацијата, како ми е ногата, како рехабилитација. А во тој период искрено имав бев во многу тежок период пошто имав доста компликации со коленото, имав 2 операции и стварно ми беше тешко и многу ми значеше неговата поддршка и ми даваше храброст и он за да се вратам. Посебно в ситуација кога рехабилитацијата не ми идеше добро и стварно не знаев кога ќе се вратам и некогаш
кога на пример ќе ми се јавиш и не ми беше згодно да му се јавам на телефон, пошто Што да му кажеш? Што да му кажам? Да. Сум му кажал претходниот месец дека за два месеци ќе биде добро, а сум се вратил, не оди како Не што оди по треба план. и пак треба уште 2 или 3 месеци ми требаат и стварно ми беше и незгодно у тој момент, али секоја чест, мислам. Да, особено околу твојата психолошка состојба. Психолошка состојба. Тие потези се важни. Застана зад мене, ме викна кога практично немав утакмици. Кога немав утакмици, се вратив со надпреварот со Англија, година и пол и тоа никогаш нема да го заборавам и се вечно ќе му бидам благодарен. Се слагам јас со Тихо, исто и јас имам добри односи, одлични односи со селекторот, истото што го кажа он и бев и јас во иста ситуација. Ти си повозрасен, веројатно имаш понекогаш и поголемо право да речеме да се конфронтираш или едноставно да кажеш кога нешто спротивно мислиш, се случува тоа или не? Па не многу, јас сум тип на играч што само исполнува обврски. Што ќе ми дадат задача, тоа исполнува, не сакам многу да влагам професионално, да. До сега со никој тренер во кариерата не сум се објаснувал или да контрирам, едноставно јас сум бил секогаш играч што треба да се слуша. Значи затоа е тој тренер и треба, окей, ако има мислење да дам, сум давал мислење, ама да се конфронтирам сега нешто, да се карам или ова никогаш не се десило. Секогаш тоа твое презиме значи дека кога ќе се спомене Ѓоко, се споменува и сестра му негова и обратно. Има луѓе кои што можеби не следат фудбал и реално не знаат дека одамна си дел од фудбалската сцена. Па знаат да коментираат, па супер Ѓоко игра во репрезентација благодарение на тоа што сестра му е во политика. Гледам дека сега се смееш, меѓутоа те нервирале некојаш тие коментари и дали ја нервираат понекогаш твојата сестра? Се справувате со тие муабети лесно или лесно, некогаш? да, мене лично не ме. Има нервоза. Такви не ме нервира ништо, по коментари што имало коментари доста. Нормално дека не ти е сеедно. Меѓутоа пак ќе речам, јас сум во репрезентацијата само, дупло повеќе од што сестра ми е во политиката. Јас прв пат сум 2015-та, сестра ми уште може и студирала, не знам сега кој период бил. Така, одамне. Тогаш ние не знаеле веројатно во јавноста, тебе те знаеле подобро од тогаш, да. И има сувишни коментари, дури имаше пред некоја година во Украина кога бев. Они нешто има делегација во Украина ради војната. Имаше коментар еден, ете, сестра му отишла во Украина, му договорила трансфер. Добро. Да. И такви коментари. А нема коментари дека сестра ти е политика заради ти што се фудбалер? Да, такво нешто нема. Не сум слушал така. Тоа е инаку добра поента, вака објективно кога зборувате релаксирано, сестра ти е поупатена во фудбал и знаеш што е офсайд и сето тоа, или ти си поупатен во политички случувања? Јас сум на сите теми можеме да ја пратам све. Тука се согласувам. Предпоставив дека ова ќе го слушнам, но добро, тоа е тоа. Украина, добро што спомена, јас сега скоро видов дека ти всушност имали во Телма телевизија некакви вклучувања, затоа што во моментот кога се случи таму на некој начин полициски час и евакуација, момент за евакуација, ти беше во Украина. Да, јас бев во Полтава, значи дента кога се првиот напад почна кога војната, на Киев, јас бев таму во Полтава со сопругата и тогаш едно дете. Синот беше на година нешто. И што мислам, паника? Или? Паника. Паника? Голема паника, страв, тоа прв пат го имам доживеано, затоа што Полтава е на воздушна линија околу 100 км од граница со Русија. И проблемот беше што аеродромот во Киев беше бомбардиран прв, меѓу првите ева. И ние немавме како да се отидеме, ја кола немав. Тогаш ние бевме 5 дена само. Само што јас потпишав зимото во Украина, меѓутоа бевме во Анталија на припреми и кога се вративме во Украина, после 5-6 дена така нешто се случи тој напад. И едноставно прв пат осетив страв за не поише за мене, него ли за детево, знаеш, за животот. Како ќе отидеме? Железнички затворени, небото го затворија, нели? И многу ме интересира како постапи клубот, во смисла имаше ли таму доволно добра организација за барем да бидете смирени и да ви дадат надеж дека ќе се погрижат за вашата безбедност или не оди тоа така? Чекаш твојата земја да ти помогне или како? Да, клубот не среди ништо, иако ветуваше уште на припреми, нели почна тоа еден период пред да почне војната да се збори више дека нешто може да има. Меѓутоа клубот нонстоп викаше дека Нема да биде. Нема да биде, ако биде нешто ние тука сме, за вас странците ќе
пуштиме едно комбе и ќе ви изнесе нели во Унгарија на најблиската граница. Меѓутоа тоа не се случи затоа што они беа подготвени да го направат тоа, меѓутоа државата како не знам изгласа нешто дека на бензински пумпи може само 20 литри гориво да се наточи, пошто тоа беше милиони народ да бега во еден момент, нели. И тоа беше неизводливо зашто границата беше 1200 негде километри, 1100 километри. И ние буквално немавме со што да си отидеме да избегаме, затоа и беше најголемиот страв. Меѓутоа имавме среќа во несреќа, се погоди на еден хрват со мене што играше, неговиот менаџер беше украинец, имало стајано кола на стадионот и он веќе пребегал во Карпатскиот дел таму, блиску до Унгарија и вика јас ќе ви направам на вас услуга, ќе ви дам колата, вие на мене да ми ја донесете. Пошто он имал две коли, не знам. И сите среќни? Така случајно вечерта сите среќни се спакувавме со по едно ранче, најбитни работи само земавме, све оставивме друго и избегавме така. Патувавме едно 3 дена, не знам. Што беше затворени беа и патишта и буквално возевме по ниви со колата за да избегнеме. Беше патешествие, филмски да. Со мало дете у кола, јадеш само леп и чипс 3 дена и тоа беше. Тихо во овие моменти е во Сигма. Добро. Зборував дека каков беше твојот пат и некако во тој дел од Европа. Можеби мојата слика беше дека таму знае да е тешко, но ти велиш многу е поубаво што многумина ќе имаат предрасуда некаква. Вистина сега се чувствуваш добро во таа средина? Да. Нормално дека ја на 19 години излегов од Македонија во Словачка и таму бев околу 6 години, мислам. На почеток нормално, млад, тогаш ми беше најтешкиот период на 19-20 години, но со тек на време се навикнав и стварно ми е сега убаво и пријатно се осеќам таму, посебно морам нагласам кога отидов у Полска, иако го имав најтешкиот период фудбалски. Тогаш го имав најтешкиот период фудбалски, во клубот ме прифатија супер. Полска е една одлична земја за живеење, што бев многу пријатно изненаден, пошто не знаев што да очекувам од таму, али едно исклучително средена земја и многу убава за живеење. Сега да ми кажеш уште малку околу надминувањето на таа повреда што ти се случи. За фудбалер на некој начин е кобно, кога страда коленото и познато е дека тие рехабилитации одземаат многу време. Спомена Шпанија, прво како ги бираше местата каде ќе се рехабилитираш? Тоа е нели она прва пречка и прва дилема кому да го доверам моето здравје? Па тука веројатно прашуваш со играчи, други играчи, како тоа се одвиваше? Па вака, јас се оперирав во Барселона кај доктор Кугат, што е, мислам дека е доктор на Манчестер Сити. Таму дојдов во клубот имаше неколку играчи веќе таму што се оперира и беа многу задоволни. Имаше шпанец капитен у Пјаст, у Гливице, кај што бев поранешен, што прв он се оперираше таму, па после се оперирала и керката на газата која ские и од тешко колено повредено, докторот ја погодил како што треба, и газата многу беше задоволен и сите играчи што имаа проблем со коленото, со колена ги праќаа таму. И нормално и мене ме пратија таму, и јас уште кога отвори видов за кој доктор станува збори, нормално имав само доверба да идам таму, пошто бев сигурен дека ќе бидам во сигурни раце. На крај не испадна како што треба, не одеше се според планот. После 7-8 месеци не можев добро да исправам ногата, има потешкоти и со трчење, со одење, со болки. Така да, може и да одиш, јас сум убеден дека можеби тој е еден од најдобрите доктори у Европа за колена, али например во мојот случај јас имав потешкоти. Така да едноставно и во тоа треба среќа да се погоди, можеби мојот организам така реагираше на таа повреда, па ми беше потешко да се врати. Кој најмногу помогна во целата таа рехабилитација, освен медицинските лица? Па секако жена ми, фамилијата ми беа поддршка цело време, мислам
Мислам дека да не беа они, можеби бев у еден период кај што се размислав, викам да се откажам, пошто стварно ми беше тешко во тој период. Тоа ми е многу важно за сите кои што не гледаат, можеби ќе има и помлади деца и така натаму, а се соочуваат со некаков здравствен проблем, а се спортисти. Што е тоа што ќе им го кажеш? Како да ги надминат тие денови кога ти можеби одиш на тренинг, твоето тело не те слуша, ти си на некој начин закржлавел, не се чувствуваш добро, меѓутоа сепак си го надминал? Па треба да имаат луѓе околу себе и да побараат помош. Не е срамота да се побара помош и од стручни лица и од други мислења и од други доктори и физиотерапевти, па ако треба и некои психолози, мислам не е ништо срамота, пошто стварно може да биде тежок период ако не оди се како што треба. И на крајот од денот не треба да се откажуваат. Мислам, тешко е, све во животот е, ништо не е лесно, али ако имаш, јас имав цел за да се вратам, нормално со помош на луѓе околу мене. И ја постигна. И ја постигнав и се вратив пак на место кај што бе посебно да играм за репрезентацијата. Тоа ми беше огромна желба да се вратам пак да играм за репрезентација. Ѓоко е во топлите краишта сега. Да. Како ти е во Емирати? Па одлично. Сега се адаптирав, сега ми е одлично. Почетокот ми беше тешко, морам да кажам. Што? Клима, храна, услови? Климата највише. Највеќе климата беше екстремно топло и едноставно не можеш да трчаш. Не верував кога ми кажувале играчи, пример Дарко беше у Саудиска Арабија, ми кажувал, не верував дека толку може да ти дојде да повраќаш, меѓутоа го доживав тоа и стварно е така, има преголема влажност и е многу тешко за играње. Меѓутоа тие се првите 2 месеци од сезоната, сега е све окей. Се адаптирав, сега кај нас ќе дојде студено, ама ти ќе уживаш заедно со најблиските. Дали вашите семејства се во овој момент среќни, задоволни и добри, затоа што тие на некој начин го следат вашиот пат и логично ова е таква професија, меѓутоа се сноѓаат ли на тие позиции во светот каде што сте вие? Еве, прв Ѓоко, малку е повозрасен. Да, и они со мене, јас каде и да идам, они се секогаш со мене и сопругата и децата се сноѓаат. Многу е важно што на сопругата исто не е битно каде сме, битно да сме заедно и поддршка ми е во све, секогаш околу мене, јас околу неа и едноставно заедно функционираме. Така не е проблем во било која држава да отидеме. Не знам колкави се само твоите дечиња, дали се училишна или предучилишна возраст? Поголемиот син е 5 години, помалиот е година и 3 месеци. Уште не одат во училиште, така иде, поголемиот иде, да. Веќе е време, да. Да, порано предшколска. И ја викаат со сите супер странци, мое. со сите деца се окей. Да, мешани, сите раси. На кој јазик зборува сега? Мора англиски веројатно. На англиски официјален и учат арапски и француски плюс. Добро, кај Тихо каква е ситуацијата? Па исто, поддршка сопругата е со мене. Имам среќа што имам сопруга што работи онлайн, е софтвер инженер, така што е малце полесно што може и она да работи додека е со мене. Така да тоа е малце олеснително, али да, мислам сигурно они се жртвуваат исто што доаѓаат со нас. Така да и ние сме благодарни на тоа. Така е, да. Благодарни сме на тоа, не само тоа е одлука, нели? Некој одлучува и така да живее животен стил, им станува заедно со вас и тоа го прифаќа, така да е добро. Океј, ќе завршиме со бројки, зашто имам нешто да ви подарам, ќе ви кажам што, ама кажете ми прво за бројките на дресовите. Кога имате прилика сами да бирате, кој е ваш број? 5. Секогаш 5, значи во репрезентација носиш 5. Да. Така? Меѓутоа не сум го бирал ја, така ми бил даден. Така ти бил даден и ти го прифати? Меѓутоа дали ти е удобно кога носиш број 5? Да, у клуб сега можев да бирам 5 си избрав, пример. До сега сум немал прилика 5 да носам во клуб, од кога имам почнат до фудбал. Сега прв пат имам во Емирати и си одбрав 5. Го сметаш за среќен број? Не за среќен така, тој ми се свига највише, не знам зашто. Тоа ме асоцира на штопер. Да, ја 10-ка, пошто кога бев мал ми беше идол Меси,
И ми беше да носам десетка. Добро, но дали можеш во репрезентација што носиш, не можам на 18, не, Океј. у репрезентација Таму и се сум менуваат. далеко од десетка, Така. има кој да носи Се разбира, десетка. друга е и позицијата, јасно е за оние што следат Ali еве у фудбал, клуб но ми се погоди, ми се отвори шанса, мислам. И беше слободна Беше слободна десетката, никој не сакаше Исто, да ја да. земе. Никој не па викам дајте ми ја на мене, Ја ми во е желба од младинци дете. петка носев и А никогаш не сум носел, мислам, сум носел у Бистрицу втора лига само десетка. И као мало пионери и кадети да, тогаш. исто, ко мал. После тоа не сум носел број 10 и сега се отвори викам зошто да не? Добро. Ќе ви давам подаручење од нашите пријатели Државна лотарија. Да видиме дали ќе имате среќа. Значи ова е чиста среќа, внатре има гребки, нема ништо спорно, да биде јасно и за вас и за гледачите. И сега, значи можете после тренинг или кога и да е, ако нешто ви се падне, знаете што е ферплей. Да частите. No, Да. По едни за двајцата Фала и многу. ќе ми остане на крај Добро. само да ви посакам затоа што овој наш разговор ќе се емитува 2 дена пред вашиот натпревар против Велс. Секако ќе посакам тоа што сите посакуваме. Таму да отидете и да се радувате на победа и потоа ете да имате многу причини за сите да славиме и да не почастите и искрено да ни израдувате. Ај Боже. Дај Боже да биде се како што треба и како што планираме да биде. Навиваме за вас да знаете, благодарам што одвоивте време и што бевте мои гости. Кажав на почетокот, секогаш е чест кога македонски репрезентативци се наши гости во Ферплей. Кажавме најважното, сите на 18-ти навиваме за Македонија против Велс, а понатаму посакувам радоста да биде уште поголема и веќе посериозно да зборуваме за евентуален пласман на светско фудбалско првенство. Вам ви благодарам што гледавте Ферплей, ние ќе се видиме повторно за точно 7 дена. Довидување.